За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите нишка пита. За подготовка на ова предјадење за четири лица потребни ви се следниве производи: 1 килограм брашно, половина килограм сирење, 250 грама маргарин, шест јајца, три јајца, половина литар млеко, еден свеж квасец, 50 грама сусам, масло за јадење. Потребното време за подготовка на ова предјадење е 80 минути, не сметајќи го времето за стасување. Во тенџере на оган го ставаме млекото да се загрее. Тенџерето со загреаното млеко го тргаме од оган. Три јајца кршиме, ги додаваме во тенџерето. Мешаме со жица за матење. Квасецот го рониме со раце, го додаваме во тенџерето. Промешуваме со лопатка. Содржината од тенџерето ја додаваме во длабокиот сад со брашното. Мешаме со лопатката. Потоа тестото продолжуваме да го месиме со рака. Тестото со раце го месиме на работната маса додека стане мазно. Го враќаме тестото во садот, го наросуваме со брашно, го покриваме со кујнска крпа и оставаме 30-ина минути тестото да стаса. Во друг длабок сад кршиме пет јајца. Ги матиме со жицата. Во садот го додаваме сирењето. Го дробиме со вилушка. Во длабок сад со вилушка го гмечиме маргаринот. Потоа го посолуваме. Со миксер го матиме маргаринот додека стане пенест. Стасаното тесто го делиме на четири еднакви дела. Потоа секое парче тесто го делиме на шест топчиња. Од секое топче со сукалка разлекуваме кора. Врз првата кора нанесуваме од изматениот маргарин. Врз маргаринот ја ставаме втората кора премачкана со маргарин. Постапката ја повторуваме редејќи по шест кори една врз друга. Од првите шест кори наредени една врз друга со сукалка разлекуваме поголема кора. На двата краја од кората нанесуваме од филот од сирење и јајца. Од двата краја кората ја виткаме во ролати кои се соединуваат на средината. Вака формираните ролати ги ставаме во намрсена тава за печење. Постапката ја повторуваме со преостанатите ролати. Преостанатото јајце го кршиме, ја делиме белката од жолчката. Во садот со жолчката додаваме масло, мешаме со готварска четка. Потоа со четка со изматена жолчка ги премачкуваме ролатите во тавата. Врз ролатите нанесуваме сусам. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 45 минути на температура од 180 степени. Ја вадиме тавата од рерна. Нишката пита ја сечеме на парчиња. Парчињата пита скалесто ги редиме на чинија за сервирање. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 80 минути. Овој рецепт можете во секое време да го погледнете на нашиот YouTube канал Храна и вино МКД. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Ризлинг, со овошна арома и карактеристична свежина и долг и сув финиш. Се служи на температура од 10 до 12 степени.